Оваа змијолика риба патува илјадници километри за да стигне до Сарагаското море во близина на Бермудскиот триагалник. Уникатниот циклус на ова мистериозно суштество започнува тука во Охридското езеро и ги поминува низ речните токови кои припаѓаат на Јадранскиот слив за да стигне до Сарагаското море. Пред врата сум, Ана. Кај си? Еве, влагам. А, не, извини, ја дека не те сметам за ранобудник за тоа. Ај, ти чекам. Здраво, Чичко Писарев. Добро утро, девојче, што правиш? Уживате ли во сонцето? Па, не баш. Станав ја на северна страна, а сонце тука не гледаме. Него ме интересираше, што е со подкастов за јагулите? Знаеш дека природниот пат на јаголите е прекинат со изградба на 2 хидроцентрали кај нас и на неколку хидроцентрали во Албанија, така да патот, оној свадебниот или љубовен пат на јагулата до... Фала Богу ги следи десетина. И сега она кога би ја оставиле во Охридското езеро, она би можела да живее уште можда 50 на години и постепено би почнала да изумира, бидејќи не може да стигне на мрестилиште и не може да си го обнови своето јатон природен пат. Би требало да појдете до Охрид, до езерото и да проверите каква е ситуацијата. Па ќе појдеме ја и Дритон. Ајде, чао, чао, се гледаме. Кај треба да одиме? Ти си до Охрид? Зашто? Да гледаме јагули. Што, треба да гњурам? Па, то ти е. Нема шанси. Не, јагула само на тавче, плюс не може сега ги таман ги направи овие, треба турнири има. Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Дритон! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубопитни сме, но секогаш за различни работи. Може, станите. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови, бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома, правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Дритон! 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 Не знам ја, не сум сигурен. Ја знаеш, лав сум у хороскоп, не сум баш по водата. Барај ти оваква јагула, ја ќе те чекам со пешкина. Памет ме извади. Се загрижи за мене? Абе, бегајде. Јагулата е праисториска риба со змиолико тело. Прилично вкусно тело. Важи за деликатес на многу места низ светот, како Русија, Англија, а особено во Јапонија. Од јагула се прави суши, разни чорби, пити и други специјалитети. На часови по биологија сме учеле дека наводно електричната јагула може да убие со струен удар. Но, речиси ништо не знаеме за охридската јагула. Тргнавме да истражиме. Ова прекрасно езерце се изворите на реката Дрим. Овде од тишината уши болат. Просто не може да се опише со зборови колку е убаво. Велат дека Свети Наум го благословил местото и ако се замиеш со водава и си замислиш желба, ќе се исполни. Ана бе, дронот да не го имаш видено негде? Не можам да го најдам? Не.
Црн Дрим извира кај Свети Наум, минува низ Охридското езеро, истекува кај градот Струга и продолжува да тече кон Албанија. По оваа река јагулата патувала со милениуми, пат долг цели 7000 километри. Господин Димче Мајковски, познавачот на езерската фауна е со нас. Пловиме по езерото во обид да најдеме барем една јагула во дивината. Јагулата е една од најспецифичните риби кои живее во Охридското езеро. Специфична е по тоа што се размножува во солена вода, а живее во сладка вода. А дали може да ни кажете конкретно за Охридската јагула? Охридската јагула не е специфична, изделена како посебен вид охридска јагула. Се работи за ангулија, европската јагула, која ја покрива цела Европа. И сега слушнавме дека јагулата патува многу пат. Може ли да ни ја објасните рутата на јагулата? Јагулата се мрести во Саргашкото море. Средна Америка, негде над Куба горе. Мрестот на јагулата е негде на околу 400 метри длабочина и до 1000. После мрестот половото, машките и женските полови единки угинуваат. Малите јагулчина се многу специфични и воопшто не личат на ова јагула што е во Охридското езеро. Имаат облик на лист, врбов лист, во таква форма се задржува 3 до 5 години, се додека дојде на вливот на сладките води во морската вода. Носени од голската струја, ги носи до северните граници на Африка, влегува во Средоземното море и од Средоземното море доаѓа во сите сладки води, кога ќе дојде на вливот од сладката во солената вода, го менува обликот кој што е сега. Се преобразува во змиолико тело, како што има јагулата која знаеме овде. Машките, кои се многу помали по раст, тие остануваат на вливот на сладката вода во солената, а женките се качуваат низводно. И сега во езерово има само женки. А тебе само тоа те интересира? Па добро, што да ме интересира. Па машко е, нормално. При качувањето низводно доаѓаат овде во езерото, кога ќе дојдат овде во сладките води остануваат негде околу 5 до 15 години. После тоа им доаѓа нагон за мрест. За тоа време, додека се овде се хранат, нормално све растат. Кога ќе добијат нагон за мрест, се спуштаат низводно по Дрим и се враќаат повторно во Саргашко море. Тој пат трае негде 2 до 3 години. Во тој период, јагулата престанува да јади. Со маснотиите што ги има во телото, Не јаде 3 години од 2 до 3 години додека не стигне во Саргашко море не се храни. Му се затвора пробавниот трак, со маснотиите што ги има под кожата и носена по струите од Средоземно море и Голската струја, повторно ја носи во пределот на Саргашкото море и тука се мрести и угинува. Тоа е целиот пат на јагулата. А јагуливе како успеваат да стигнат од Охридско езеро до Јадранско море? Одат по суво? Јагулата е една врста од многу интересните видови риби, која излегува на суво. Значи, таја и при доаѓањето во сладките води, и при качувањето по реките во погорните делови и слично, или доаѓањето во Охридското езеро, може да излези од водата и да оди по суво. Затоа се потребни... Тоа да излезе од Да, исто како што змијата се движи по ова, земја? така јагулата се движи по земјата. Потребни услови се да има силен дожд пред тоа, тревата, земјата да е доста водена. Јагулата од Охридското езеро не оди стално на мрестење. Таа оди на пролет и на есен, кога фаќат големи дождови, фаќа јужен ветар и тогаш заминува под Рим на мрестење. Има ли живот без убави чувства? Не, нема. Продолжуваме по патот на јагулата. Пловиме спротивно од текот на водата, се надевам следени од јата јагулчиња. Иако не се гледаат, сигурно се тука некаде околу нас.
Од ова место, младите невести јагулки го почнуваат своето свадбено патување кон Јадрано. Прастарото име на Струга е Енхалон, што значи јагула. Струга е и местото од кое Црн Дрим истекува до Охридското езеро. Практично, овде е првиот граничен премин за јагулата на патот кон странските води. Од старо време, местово имало митско значење за луѓето и јагулите и било инспирација за возвишени мисли и дела. Денес, Мостов е вистински пантеон на светската поезија. Токму тука, секоја година се одржува глобалната поетска манифестација Струшките вечери на поезијата. Ја не знае века ти си по поезијата? Ја, например, секоја година сум тука. Да? Епа тогаш предизвикот е следен. Да се дополни стихот песна и да се погоди нејзиниот автор. Ама од авторите што учествувале на Струшките вечери на поезијата. Кој ќе победи, ќе биде овенчан со победничкиот венец, а кој ќе изгуби, ќе продолжи сам да трага по јагулата. Може? Може. Има ли тулата смисла при рушењето? Има. Богомил Ѓузел, рушење на ѕидот. Во жолта шума 2 патишта се двојат. Оној трливиот и неразгазениот го одбрав јас. Роберт Фрост. Тоа ли е? Дојдете, пријатели, не е доцна. Па нема ништо на не, ти сигурен си за ова? Сигурен сум. А! Дојдете, пријатели, живеете во понов свет. Алфред Лорд Тенисон! Кралица на Струшките вечери! Извини, кралице, само да ти кажам, да барате по нов свет. Губиш. Како да не? Да. Ајде, пукај, ајде. Радосни пролетни песни во градината на Јаворот, што трепери над. Ова го знам и без Google. Кантата за ѓубре. Макото ока. И уште една победа за Google и Википедија. Одиме понатаму. Реката Дрим на македонска територија е долга 56 километри, а нормален тек има само до селото Ташмаруништо, пошто влегува во клисура каде со изградбата на браната Глобочица е создадено вештачко езеро. Очекувавме водиве да вријат од јагули, но искрено изгледа прилично празно. Може би јагулите се кријат на дното. Овде 1965 година им е затворен патот кон морето. Јагулата е загрозен вид не само кај нас, туку на целиот континент. Повеќе од еден цел век откако се врши следење на јагулите во Европа, бројката е очајна. Бројот на јагули изнесува само 1% од бројките измерени во 70-тите. Жално е да се гледа секој есен веќе повеќе од 50 години како водени од инстинктот јагулите удираат и удираат во овие бетонски ѕидови кои што им го попречуваат нивниот природен пат. Се обидуваат да поминат низ турбините свесно страдајќи од машините на хидроцентралата. Во 2007 година Европската Унија воведе програми дизајнирани со цел да се ослободи патот за барем 40% од европските јагули. Тоа би значило дека тие ќе можат да се вратат во морето кога ќе дојде време за парење. Држи го ова и више не влагам у Дрим, вкочан. Струјата до тука го донесе? Да.
А не, држи си го сега, ти твое си ова, знаеш што значи? Ја не знам што значи, ама Што значи ако си патиш Бидермаер? кај одиме? Реката Дрим продолжува низ Албанија. А ние одиме да провериме дали можеби во Албанија се отвара некаква шанса за јагулите. И еве сме во Албанија. Сличен пейзаж. Планини се редат во недоглед. Да се изразам така по-поетски. Овде сме за да се сретнеме со Бесард Халили од Националниот парк Кукс. Можеби тој знае каде има јагули. Видите? Нямам дритони, Jam Prezida, Besarti. unë jam Ana. нема што на колегија. Jam Besarti. Ai udhtimi i ngjalës vazhdon sigurisht vazhdon nga deti duke ardhur sipër, po duke qenë se ndërtimi i digave, siç janë ajo barriera e Pierzës, e Komanit edhe Valldijes, kanë bën ndërprerje dhe me ndërtimin e hidrocentraleve është një pjesë më, jo një pjesë më, po pothuajse e gjithë ngjala është zhdukur. Për një farë periudhë një pjesë e ngjales u zhduk. Pastaj edhe ka qenë disa vite pas ndërtimit të hidrocentralit të Fierzës, i gjithë liçeni u mush plot me ngjala të ngordhura. Duke qenë se ato nuk ktheheshin dot në det për me bërë prodhimin, të gjithë ngjalat ngordhën dhe dolën brigjeve të liçenit. Ky është e fundi i ngjalave. Çfarë mendoni ju se si mund t'ju ndihmohet ngjallave në atë rrugtim ose ndoshta Ndërtimi i bypasseve në afër barrierave është pothuajse i pamundur sepse barriera e Fierzës është shumë e lartë. Nëse ato ngjiten nga poshtë lart, bypassi do duhet ishte shumë i gjatë. Edhe është duke qenë se zona është shumë malore është pothuajse i pamundur. Edhe kjo bën goxhat të pamundur ndërtimin e bypasseve. Pastaj ngelet vetëm alternativa e futjes me dorë. Normalisht marrjes ngjallave në lumin e Bunës ose në brigjet e detit. Kur ata afrohen për mu fut në ujna tamla, duhet mi lanë mu për shtat një pjesë nga ujrat kryt pra në ujrat tamla, pastaj mbledhja e tyre ose gjuetia edhe hedhja në liçene ose në zonat e lumeve. Dhe nuk është se bëhet shumë, normalisht shumë rrallë. Në liçenet Fierzës, të Komanit e të Valldijes, po thuaj se asnjëherë. Të paktën zyrtarisht. Nuk është fut ngjall zyrtarisht asnjëherë. Normalisht ka individ ose pasionant që e marrin, e hedhin, po këto nuk llogariten. Значи нема веќе ни една. Сите се исчезнати. Ова дефинитивно е катастрофа. Како може луѓето да се толку рамнодушни? Останува дилемата од каде јагули по рестораните крај езерото. Последна надеж ни е хидробиолошкиот завод во Охрид. Договорив средба со нивен научен советник, професорот Трајче Талевски. Поради изградбата на двете хидроцентрали во Република Македонија, значи некаде 60-тите години, сега мислам дека се 3 или 4 во Република Албанија на реката Црни Дрим, односно Дрим, нити заминувањето на јагулата, нити пак незиното враќање на подмладокот во Охридско езеро не е возможен. Затоа уште со изградбата на двете брани на реката Црни Дрим, на Глобочица и Шпилје, Електростопанство на Македонија се обврза да го порибува Охридското езеро за да го зачува биодиверзитетот на Охридската јагула или присуството, незиното присуство во Охридско езеро и се обврза да порибува со некаде околу 700 килограми подмладок, кој што за жал се увезува од други сливни подрачја, не од сливот на реката Црни Дрим, туку се увезува на кој што ќе се најде. Така да овдека не доаѓа она јагула која што носена по некако си инстинкт би требало да дојде во Охридско езеро. И дали е успешен овој начин на порибување? За успешноста на
ваквиот начин на порибување може да се суди и по количеството на уловена јагула. Значи, некаде пред изградбата на две брани и после изградбата и на овие 4 во Република Албанија, годишно се ловеа некаде околу 11 до 15 тона. Откако почна да се порибува на ваков начин, постојано опаѓаше бројот на уловени јагули или количината на уловена јагула, така да некаде последните години бројот, односно количината на уловена јагула е некаде меѓу 1500, 2000, некош и доста послабо. И сега моментално има ли јаголи? Преклани имаше порибување со одредена количина на подмладок, меѓутоа пред тоа 5 години немаше порибување, така да ако се сретнат се, односно ако сулуваат јаголи, тие се или некаде 300, 400, 500 грама или па се некаде над 5-6 килограми. Повторно ќе биде во опасност донесен обстанокот или порибувањето, и тоа што Европска унија има донесено правилници со кои што на членки кои што не се на Европска унија е забрането да се везува подмладок од јагула за порибување на нивните води. И што се случува со возните јаголи? Кој е нивниот пат? Откако ќе се увезе јагулата, таа мора да помине одреден период, некаде околу 40-50 дена, издвоена во карантин, за да после ветеринарен преглед се утврди дека не носи во своето тело одредени паразити и после тоа се заловуваат од базените каде што се чуваат тие 40 на дена и се порибува во Охридското езеро со количината она што ќе увезен или што ќе проживее до моментот на порибување. Каде има кај нас такви карантини? Речи си цело време карантинот за јагула се обавуваше во мрестилиштето во Шум, на Струшкиов дел. Меѓутоа, при последниот увоз на подмладок од јагула, не знам зошто, иако беше во документацијата запишано дека треба да се обави таму, не се изврши карантинот или тие 40-50 дена од карантин во кој што требаше се одвива во мрестилиштето во Шум, не се одвиваше таму, се одвиваше на некој друго место. Сторијава стана неочекувано мрачна, како некој црн облак постојано да не следи. Одиме во Шум, мрестилиштето за јагула, нашата последна шанса. Ако овде не најдеме јагули, нема никаде да најдеме. За жал, веќе неколку години не се врши порибување и бројот на јагулите во Охридското езеро е значително намален. Останатите единки нема никогаш да завршат во море и нема никаде да тргнат како нивните родители по исконскиот пат кон мрестилиштето на Бермудите. Тие јагулчиња што ќе останат најверојатно ќе завршат некоја тава на Охридскиот, Албанскиот или Струшкиот брег. Инаку ова се тие базени во кои што се вршело некојаш порибување, кои што гледате комплетно празни. Ме стојам во едно од нив. Не следи истата несреќа. Не успеавме да дознаеме што се случило со планот за порибување на Шум. Но едно очигледно, јаголи нема ни тука. Јагулата го смени Дритон. На толкав пат во дивина не видовме ниту една. Рекоа, ретки се во последно време. Тој стана одсутен, тивок. Нешто се скрши во него. И така почна да трча. Тој ден, без некоја посебна причина, решив да одам малку да се истрчам.
Така трчав до крајот на патот. Кога стигнав таму си реков, може би да трчам до крајот на градот. Кога стигнав таму си реков, а може би да трчам подалеку, на кај Дебар. Заклучив, штом стигнав волку далеку, може би да се обидам да одам до Албанија. Така и направив. Без посебна причина, трчав по древниот пат на јагулата. Едноставно, така, ми се трчаше. А кога се вратив назад во Охрид, знаев што треба да се направи. Кај си бе ти до сега? Знаеш колку време те чекам? Држи. Ана, ова со јагулата испадна ептен лош. Значи сите да се мобилизираме за јагулата. Сите да се мобилизираме за јагулата. Атлетичарката Тања Велјановска е носител на акцијата Hit the Wall. Израз што го користат маратонците кога во текот на трката се чувствуваат како да не можат повеќе да продолжат, тоест како да имаат удрено во зид. Истото што го доживуваат охридските јаголи кога ќе стигнат пред раната Глобочица. Заедно со Жан Тосев и уште 20 на маратонци и нуркачи од Охрид, започнаа со собирање на километражата, трчајки и пливајки на маратони долж бреговите покрај кои поминувала Охридската јагола. Досега се истрчани Охридски маратон, како символичен почеток, Валенсија маратон, Рим маратон, Скопски маратон, Плитвички маратон, Лисабон маратон и како символичен крај Бермуда маратонот. Здраво, здраво. Здраво, Бритон. Жан, мило ми е. Здраво, Жан. Од каде е иницијативата за Hit the Wall? Иницијативата Hit the Wall почна заедно со иницијативата Патот до Саргасово море, која што имаше за цел да ја подигне свеста за попреченство на патот на јагулата од Охридското езеро до Саргасово море и назад пак во Охридското езеро, бидејќи на некој начин и јагулата удара во зид по незиниот природен пат. А зошто токму јагулата? Јагулата заради тоа што на некој начин они се самите маратонци, бидејќи поминуваат долг пат за долго време. Поминуваат околу 7400 километри од Охридското езеро до Саргасово море, така да они се исто маратонци на свој начин, меѓутоа нели со пливање. А колку километри имате предоро вие трчајки? Ги поминавме истите километри кои што ги поминува и јагулата, значи јас точно поминав 7555 километри, односно го исполнив целиот тој пат кој што го поминуваат јагулите и искрено кај мене осетив некакви промени кои што понатаму ми дадоа сила, мотив за да продолжам да се надпреварувам на сите маратони и државни првенства, така да благодарение на патот до Саргасово море јас станав подобар маратонец. Каков ефект има оваа иницијатива врз луѓето, врз народот? Ефектот на оваа иницијатива се надеваме дека ќе биде покренување на свеста за патот на јагулите кои што го поминуваат од Охридското езеро до Саргасово море и назад и дека ќе се подигне свеста да се направат напори да се ослободи тој пат за да може слободно да се движат. Така да мислам дека борбата се уште трае, односно трчањето се уште оди напред и се надеваме дека ќе успееме. Што јадеш бе? Јагула? Да ти кажам право, Ана, некако не ми се јадеше јагула. Макало се најаш. Макало? Сакаш малца? Не, фала. Ете, тоа е вистината за човековите ноншалантни интервенции врз природата. Си мислиш, што има врска, ќе ставиме брана, а за јагулите ќе се грижи некаков законски пропис. Празна буква на хартија. Во реалност, едно ако уништиш, го уништуваш и сето она што е поврзано со него. А еден непромислен што ќе уништи, 100 загрижени не можат да поправат. Македонија и Албанија се природно поврзани на секој можен начин.
Најмногу преку проблемите поради кои мораат да соработуваат и заедно да ги решат. Затоа што природата не знае за границите кои ги измислиле луѓето, ниту за држави. Изгледа судбината на охридската јагола е и наша судбина. Затоа не смееме да си дозволиме да бидеме пасивни и рамнодушни кон негрижата и неодговорноста. Животот мора да победи.